Европската унија има направено значителни инвестиции во секторот транспорт во оваа земја. Веќе од 2007 година Европската унија има финансирано во изградба на некои 100 километри автопатна мрежа, повеќе од 64 километри патна мрежа и во некои 40 општини, како и во изградба, рехабилитација на бројни мостови и железничка инфраструктура. И сето ова е во вкупна цена близу половина милијарда евра. И се разбира дека како членка на Европската унија, исто така вашата земја треба да биде во можност да има пристап и во поголеми ресурси. Ако можам само да наведам неколку примери во врска со тоа. Пример, во Полска, Европската унија ја финансираше изградбата на повеќе од 1200 километри патна мрежа. Во Литванија 300 километри на железничка мрежа, во Бугарија 400 километри на автопатна мрежа. И секој се прашува што значат сите овие цифри кои што веќе ги наведов. Тие значат повеќе работни места, подобрени животни стандарди, зголемена трговија и, се разбира, поголеми деловни можности.